Најголем дел од граѓаните во Македонија нема да можат да возат во деновите кога ќе биде загадено, според најновиот предлог закон за возила. Се поставува прашањето како тие на пример би стигнале на своите работни места, со оглед на тоа што сведоци сме на преголеми гужви во автобусите и сега. Во јавноста според моменталните прилики во државата постои страв дека повеќе ќе се изразат социјалните разлики во општеството, ако се знае дека според статистиките за 2017 година секој четврти македонец е сиромашен. Еден граѓанин пред камерата на Алфа праша што ќе биде ако треба да го носиш своето дете во болница во деновите кога забраната ќе биде во сила. Тоа ќе се видат кои се тие што имаат пари. Тоа ти е многу реална слика. Значи, сиромаштијата ти е таа што ти има пари точно да купи или една скапана канта кола има, не дај Боже дете ако ти се разволе, што преш, кажи. Значи, ќе молиш, кого да молиш, живееш подалеку. И таксистите ќе бидат засегнати. Дел од нив велат дека овој закон е лош, дел дека е добар, но дека треба да се создадат услови за купување на нови возила. Тие пред нашата камера се пожалија дека со моменталните такси цени не можат ни давачките да ги исплатат, со оглед на зголемувањето на цените на дериватите. Нормално дека нема да се допаѓат. Аз према стандардот. Нормално дека ја гледам пуно постари коли некој. Нема да ми се допадне некој. Како добар, тоа е најлошо што постои. Најлошо што постои тоа е. Што друго се очекува? Овие возила. Према овој стандард, по оваа цена, слава, ништо не се стига. И давачки не можеме да платиме. Камо ли за нова кола? Да, и горивото скапи. Добри услови, сега ќе идам ќе земам нова кола. Па не сум размислил за тоа, меѓутоа мислам дека кога се опрашање такси возилата малку е поспецифично тоа. Немаме купуваме многи да купиме понови возила. Државата не ни дава ништо и тоа е тоа. Околу евентуалниот хаос кој би настанал со новите законски измени, заменик министерот за животна средина вели дека кога ќе стапат на сила, градот Скопје ќе добие нови еколошки автобуси, кои според неговите зборови биле во фаза на набавка, иако единствено што јавноста за нив знае е дека градоначалникот Шилегов најави дека летово ќе ги купи. Мислам дека тоа соодветно што се предвидува со овие ограничувања, градот ќе го возврати со нови автобуси кои што се во рамки на набавка, автобус јавен превоз кој што ќе биде поеколошки и поздрав. Инаку според овој предлог закон возилата ќе бидат обележани со црвена, жолта и зелена налепница. Оние со црвена во загадените денови нема да смеат да се движат. Оние со жолта ќе имаат ограничено движење во сообраќајот во зависност од одлуките донесени од општините, односно градот Скопје, додека оние со зелено нема да имаат никакви пречки.